се надевам дека сте расположени за уметност, затоа што е време за алтер. Направивме еден убав склоп на уметност само за вас. Уживајте. Во културно-информативниот центар се случува промоција на книга. Пепелешка во 30-тите на Мирјана Ивановска. Поезија која се надевам дека ќе допре до вас. Во културно-информативен центар Скопје се одржа промоција на книга Пепелашка во 30-тите од Мирјана Ивановска. Мирјана Ивановска е родена во Скопје. Прва стихозбирка која ја има издадено е Кружна љубов. Влюбеник е во поезијата и пишаниот збор. Иако нејзина професија е економијата. Втора нејзина збирка е Пепелашка во 30-тите. Збирка на современа поезија која го отсликува современиот начин на живот во кој се наоѓа современиот млад свет. Тука сме по повод промоцијата на вашата книга. Дали ќе може да ни кажете што всушност се работи во таа книга и како стигнавте до моментот на издавање? Пепелашка во 30-тите е моја втора стихозбирка. Првата што ја издадов е 2008, Кружна љубов, ова е втора книга. Пепелашка во 30-тите е инспирирана од приказната за Пепелашка што сите ја знаеме. Се обидов да ја модифицирам на еден посовремен начин, да го прикажам начинот на размислување и живење на младиот свет кај нас и состојбите какви се. Се надевам дека успеа во сето тоа, публиката и читателите ќе потврдат или ќе негираат дали е тоа добро или лошо. Моментот на творење е многу убав. Чувствата што ги носи самиот миг на творење се неприкосновени. Момент на љубов, момент на инспирација. Тоа е дел од твојот издавач, во творечкиот дел. Издавачството е малку потешко. Е, сега јас одитов на варијанта на самостојно издание, затоа што тој таа постапка си ја научив и ја познавам. А и издавачките кути нема доволно слух за издавање на поезија, затоа што предпоставувам дека не се чита доволно и нема доволно продажба. Од тој економски интерес предпоставувам дека и послабо се покрива поезијата кај нас, како од Министерството за култура, така и од издавачките куќи. Мислам, тоа е моје мислење, моје искуство, го кажувам, може би грешам, дај Боже да грешам и да е поинако. Како успеавте стиховите да ги притворите во приказна и едноставно во кој стил пишувате? Јас сум економист по професија. Вознесот на творештвото едноставно го исфрлам, се случува. Не можам конкретно да ги карактеризирам стиловите, ова е современа приказна, може би рекла наративна поезија, раскажувачка поезија. Пепелашка ја следи приказната и е во еден раскажувачки стил. Не секој не ве рекла, постмодернистички. Дали имате може би влијание од друга поезија која ја читате, нешто што ви се допаѓа? Секако, влијанието е од сите книги што дошле до мене, што сум ги прочитала. Секој еден автор оставил некој момент во мене и путик за да можам да научам некој нов момент, некој нов стил, некој нов, нечиј друг јазик. Се обидувам сепак да бидам своја.
освен што ќе препорачаме вашата книга да ја прочитат, дали ќе може би да ни кажете ви уште некоја збирка на стихови, некоја поезија која би била интересна за гледачите? Од друг автор сакате да кажете? Па би ја препорачала Лидија Димковска, нашата поетиса, мислам дека она не е во Македонија, отвори надвор. Незината поезија доста ми се допаѓа. Би го препорачала Богомил Бјузел и Јордан Даниловски. Еве, тоа е мојот избор. Убаво е кога некој ќе препорача и македонска поезија, затоа што ретко се случува. Па да, јас ги предпочитам македонските автори. Секогаш кога купувам книга и кога избирам книга да си купам, освен што купувам актуелно што е надвор, нели на нашата стена, гледам секогаш да има македонски автор, затоа што пред се треба да научиме да се ги сакаме нашите, за да можеме да ги сакаме и другите. Тоа знавме како е вашиот процес на читање, дали ќе ни кажете како е вашиот процес на творење, како се создава една песна, како доаѓа инспирацијата, како течат мислите, како се претвораат во стихови? Како тече процесот на создавање? Не можам да го изконкретизирам, не можам да го врамам, да го ставам во една... Секоја песна е посебна приказна за себе. Најчесто е тоа во моменти на самотија, кога сум сама со себе и тогаш можам да ги искажам емоциите, затоа што за мене умитноста, секој тип на умитност е израз на емоција. Thank you.